Симона Јакимовска е претставник на младата генерација ликовни творци, која што користи широк спектар на техники во кои може да ги изрази своите идеи. Изложбата содржи графики и цртежи работени во периодот од последните неколку години и ја отсликуваат моменталната тематско-техничка окупираност на Симона Јакимовска. Според историчарот на уметност Роберт Цветковски, она што е константа кај Симона Јакимовска е нејзиното разбирање на веќе усвоениот графички јазик, кој што се изразува преку линии, точки, боени површини, објекти ставени во определени композициско-просторни контексти. Твори на неколку теми: зелена бесконечност, поврзување, вилинско конче, движење. Симона Јакимовска родена е во Куманово, дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје, оддел графика со насока графички дизајн. По онаа во родниот град и во Струмица, оваа во Прилеп е трета самостојна изложба, додека има учествувано на повеќе групни изложби, од кои три се меѓународни. Изложбата на цртежи и графики на Симона Јакимовска ќе биде отворена утре напладне во галеријата од Центарот за култура Марко Цепенков.